В момента го имам той тест за социализация на куче, където има 6-7 ставки на преглед на кучето. Значи се носи во просторија каде што е тивка, мирна, каде што нема бучава, за да може да се оствари многу добар контакт со кучето и да се видат неговите карактеристики и темпераментот. Првиот тест на социализација е приближување на кучето. Значи, дали кучето се дозволува да се погали, да му се прегледаат очите, ушите, како реагира на галење, дали го трга погледот директен при преглед, како реагира на дразби, на мотор, на точак, како му се приоѓа од позади или од мртов агол, како би реагирало. Така да ова куче ги има поминато сите овие работи и нема абсолютно никаква замерка да му се најде во поглед на темпераментот и карактерот. Да го вратиме на предходната локација каде што веќе е пријавувано од повеќе луѓе што таму што ни посочува дека било агресивно. Ако го вратиме, не знаеме што ќе го снајде. Вака по-сигурно е тука да биде да му најдеме дом или па ние да го причуваме, па и макар и подолг период да биде, меѓутоа да си има да му се најде дом. Тоа е најбитната работа. Значи има и кај нив си има различни карактери, кај кучињата исто како луѓето. Значи има некој што е поплашливо, поагресивно, таков му е темпераментот, карактерот и мора да се работи со тоа куче. За жал имаме и некои 2-3 така кучиња што се малце поагресивни. Работиме со нив секојдневно и негователите и ние ги социализираме, ги дресираме. Значи им правиме последователни тестови на секој месец дена за да малку од малку кучињата се социализираат, се припитомат за да може да им најдеме дом. Секако ние нема да ги вратиме тие кучиња на улица за да не би направиле некоја друга штета, да каснат дете.